Добро утро, почитувани гледачи, добре дојавте во уште едно издание на редовната рубрика «Да си кажеме» во склоп на утринската програма на Телма. Пандемијата има сериозни последици врз психичкото здравје на децата. Широк дијапазон на видливи и помалку забележливи манифестации на она што се нарекува последица. Од длабоки психолошки нарушувања до драматичен пораст на бројот на самоубиства, гледано на глобален, на светски план. Пандемијата на сите ни го смени стилот на живот, но веројатно таа промена најтешко ги погоди најмладите. Семејството како институција е погодено, како со предизвиците се справуваат децата. На оваа тема утрово ќе си кажеме со Крсте Мајановски, психолог, и со Розалија Секуловска, советник психотерапевт. Добро утро. Добро дојдовте во студиото на Телма. Добро утро. Добро е најдобро. Темата ја најавив, ќе зборуваме за последиците врз менталното здравје на децата најмногу и на она што се нарекува семејство како институција, брак како институција. Меѓутоа, на почеток би сакал да ве прашам за една тема, за еден случај од минатата недела за кој зборуваа и моите колеги Ивана и Ненат пред да заминат од студиови да не го отстапат просторот нам. Имено, минатиот петок беше забележано видео, односно пуштено видео на социјалните мрежи, потоа стана случај, прерасна и интервенираше и полицијата. Јавното обвинество се вклучија во основното училиште Панајот Гиновски, седмоделенец беше тепан од наставникот по англиски. Како вие, како психолози, гледате на случајот и кој би бил вашиот коментар? Како тоа дете, какви последици ќе има врз психата на детето овој чин? Сигурно ќе има длабоки последици врз менталниот развој на детето. Заради тоа што живееме во една, да ви отприлика речено, ненормална ситуација и уште овој стрес што го доживеа, а веројатно и некакви физички повреди, на детето ќе му останат за цел живот во неговото памтење. Недозволително однесување, во секој случај кој е вистина, ако се докаже дека е тоа направено, од страна на педагогот, наставникот или професорот, и навистина не би сакале да вакви инциденти се случуваат во нашите школи, особено во ова време кога сите сме во еден стрес од пандемијата. Господја Секуловска, ќе се надоврзете на вашиот колега? Точно. Јас исто така како колегата би рекла дека агресијата никогаш не е дозволива. Значи, нема оправдување кога имаме агресивен чин. Човекот е просветен работник, меѓутоа јас би одела малце подлабоко. Да, ќе остане травма за детето, ќе остане травма за сведоците, одделението кое што гледало. Ова е травма и за самиот наставник. Така да јас тука би зборела за малце подлабоко да се разгледа работата зошто се укинаа психолошките тестирања при вработувањето. Многу е важно да знаеме кој ни доаѓа во куќата, во институцијата, во фирмата. Во снимките може да се забележи дека станува збор за повозрасен наставник. Повозрасен човек. Не е некој сега. Точно. Веројатно ги поминал тие психолошки тестирања. Ги поминал. Меѓутоа и кога ќе се поминат тие психолошки тестирања, каде сме пак ние психолозите да ги следиме? Некако сме пак некако маргинализирани од општеството. Значи, психолог во секоја институција, иако постои општеството да му даде сила, да му овозможи простор и место да работи со вработените. Затоа што, како што рече колегата Крста, сите сме под стрес. А кој знае што се случува? Дали тоа може стресот како фактор да биде и да се бара, ако се бара веќе оправдување за наставникот што го направил тоа, бидејќи има примери кои се обидуваат да го релативизираат чинот, да речат, добро, не е толку страшно, имаше генерации што растеа со воспитни шлаканици, со ќотек. Од психолошки аспект, што е тоа што е сменето тогаш, кога растеле тие генерации во поранешната држава и кога било дозволено наставникот да гудри детето, до ова сега? Па не знам дали освен степенот на демократија, зборувам за психолошкиот. Па не знам дали и некогаш било дозволено да и неформално и формално да се удира и физички, да се малтретира дете. Затоа што дефинитивно во сите учебници и помагала, јасно е кажано дека физичкото насилство врз деца тоа е несразмерно. И мислите од позиција на наставник, учител, до дете кое е немочно во однос на првогодините, физичката сила и се. Навистина, несразмерен е односот. Неоправдливо е да било какви коментари во врска со
настанот ако се случил така како што е даден. Да, го видов видеото и навистина овој навистина немам коментар. Нема оправдување. Апсолутно нема оправдување. Но јас би рекла за да не ни се случат такви некои работи во иднина, а се случуваат и во минатото се случувале, само се заташкувале или еве вака. Ке излезат во медиуми, ке се случи дисциплинска постапка и некако како правото е задоволено. Меѓутоа што понатаму? Потребно е вработените да имаат свој психолог во институцијата, во фирмата, каде што тој е на човечки ресурси, психолог кој што ќе работи со вработените, кој што ако забележи дека нешто се случува со вработениот, ќе го повика, или пак тој ќе може сосема слободно да отиде кај психологот и да работи. Да, во овој случај веќе нема простор за превенција, наставникот очекува својата заслужена казна, именно дисциплинска комисија, јавно обвинителство, полиција, вклучени се сите надлежни институции, веројатно човекот ќе си ја добија заслужената казна за таквиот чин. Се вратиме на она тема за која ве поканив утрово, именно тоа е пандемијата и последиците врз психичкото здравје, прво на децата, меѓутоа и генерално на целото општество. Господине Мањановски, рековте дека сите сме под зголемено ниво на стрес, бидејќи пандемијата значи несигурност, пандемијата е една станува збор за една животно загрозувачка болест, сите се плашат помалку или повеќе. И она што е веројатно најстрашно е што не се гледа крајот. Така. Како во една таква ситуација се однесува бракот, семејството како институција и оние чинители, значи родителите, децата, како функционира семејството како основна клетка на човековото постоење? Навистина, загрижувачка е состојбата, да не кажувам катастрофална, заради тоа што сте во право сето оно што го кажавте. Не се гледа крајот на пандемијата. Живееме во една неизвестност, апсолутна, од сите аспекти. На повидок се некакви медикаментози, односно вакцини, кои во целост не не заштитуваат. И тоа директно се цела оваа состојба, да би рекол вонредна состојба, се одразува дефинитивно на семејството. Семејството ни е во криза, а особено во овој период од година и пол или нешто повеќе, за тоа што се гледа бројките, намален е бројот на склучени бракови. Бројот на склучени бракови беше намален и пред пандемијата, така, сега меѓутоа, дополнително. Понатаму, намален е бројот на новородени деца од, да кажем, може би и оправдани причини, заради тоа што не знаеме каков ќе биде породот, имајќи не ги знаеме последиците на физичкото здравје врз родителите, а и врз децата, односно породот. И од тие причини, навистина, загрежувачки е социјалниот момент во рамки на семејството. Зголемено е семејното наследство. На некој начин, сите членови на семејството се стеснати во просторот на станот, куќата, насочени еден на друг, каде што постои реална можност да дојде до некаков конфликт. Особено е важно како родителите го преживуваат овие настани, ова случување со пандемијата. И тоа што родителите се оние каде што децата се идентифицираат. Ако родителот е нервозен, ако е под голема анксиозност, ако во тие моменти може и панично реагира, тогаш верувајте, детето тоа го гледа. Зависи од возраста на детето, зависи од состојбата на семејството и се и многу други фактори. Секуловска, кои се првите знаци дека нешто се случува со менталното здравје на детето и дали родителите можат самите тоа да го забележат? Од ова што го кажуваше господин Мањановски. Да, јас ќе се надоврзам на тоа дека точно родителите го пренесуваат својот страф во овој конкретен случај и сите своји емоции ги пренесуваат свесно или несвесно врз поколението, врз своите деца. И децата едноставно тоа го забележуваат свесно, несвесно, го впиваат и понатаму ете доаѓа до некои манифестации кои што понекогаш родителите кај помалите деца се чудат. Што се случува всушност со моето дете? Например, кај оние помали деца кои што веќе ги усвоиле секундарните хигиенски навики, значи дефекацијата, уринирањето, веќе започнуваат да се играат, да го истражуваат светот. Тоа се, например, деца, да речеме, до 5-6 години.
Родителот забележува дека во оваа ситуација на пандемија, на страф, на неизвестност, забележува дека детето почнува пак да се враќа назад. Тоа се вика регресија. Детето почнува да мокри навечер. Детето станува многу раздразливо, многу агресивно, без некоја посебна причина. Односно, порано не било толку агресивно ако, пример, играчката била падната или не било нешто ставено. Детето сега и по најмал повод и по најмал тригер станува луто, агресивно, вознемирено. Дури таа агресија може да ја манифестира кон себе, може да ја манифестира кон родителите, може да ја манифестира кон другарчињата. Така да... Добро, во вашето советувалиште конкретно, со кои најчесто проблеми се обраќаат децата и од која возраст е најдоминант? Најчесто кај помалите деца, родителите знаат да се јават за консултација. Што се случува со моето дете? И тогаш ние кажуваме дека всушност детето е симптом, дека нешто се случува. Меѓутоа, некако за жал, тука завршува приказната. Не работи семејството како примарна клетка, затоа што треба да се работи и со родителите, треба да се работи паралелно и со детето. Од друга страна, за жал, пак ја речам, тука завршува приказната, а инаку се јавуваат веќе повозрасните, тоа веќе не се деца, тоа се веќе адолесценти, средношколците, кои што само иницијативно некако се јавуваат и имаат потреба за разговор, бидејќи имаат огромен страф, имаат огромна анксиозност, нервозни се. Што ги плаши најмногу? Неизвестноста или имаат конкретна причина? Или може би некој конфликт во семејството како последица на пандемијата? Има и конфликти во семејството каде што се случуваат. Значи, забележуваат дека мама, тато се караат и тоа е оставено некако само на себе е препуштено. Постои страф и од не толку многу изразен, затоа што тие некако како да го празнат стравот, меѓутоа постои страф од страф. Не страв дека ќе заболи. Постои случаи каде што има страв, ќе заболам од ковид, меѓутоа повеќе се јавуваат од анксиозност. А тоа е страв од страв. Тоа е некој абстрактен страв и панични напади каде што во позадина лежи сосема нешто друго. И како нус ефект кој што ни се јави од самата пандемија и ковид, намалени социјални интеракции. Намалување на самодоверба кај средношколците, кои што веќе некако тие што се јавуваат како да немаат интерес да комуницираат со своите врсници. УНИЦЕФ се огласи со предупредување за загубена ковид генерација. Мајановски, со оглед на тоа што веќе констатиравме дека пандемијата се уште трае и не се знае точно кога би завршила, дали е во прашање една генерација која може да биде така наречена загубена или повеќе генерации би можело да дојдат во опасност да бидат загубени со оглед на онлайн наставата која беше една година? Имаше многу 9 оделенци кои не се простија со своите другарчиња, продолжија школувањето во средно училиште, многу средношколци без поздрав си заминаа на факултет, многу деца од градинка не го доживеа она последна група. Во нормални околности. Како тоа... Така е врзан синџер, како ќе се одрази? Така е, Горе. Јас имам прилика пред некој ден да се видам со еден пријател и да ми каже како ја доживеа доделата на дипломите пред неколку дена учениците кои дипломите ги добијат со закаснување од една година во одешувувачки. Дефинитивно УНИЦЕФ се огласи со инсистирање да наставата биде директно, односно да децата ги посетуваат школите. Апсолутно стојам за, и јас за тој став, дека децата би требало со оние најдобри протоколи да го посетуваат училиштето. Онлайн наставата е причина, една од причините, можните причини за развивање на ментални болести. Знаете, многу е и научно докажано, стоењето пред лаптоп, таблет, компјутер, повеќе од 2 часа на ден, страшно влијае врз човекот. Врз сите нас влијае, а особено врз децата. Ако тоа се пролонгира, па и во вечерни часови не се случуваат настава, обновување на знаењето, буквално да децата повеќе време, 6-7 сати проведуваат на компјутер, тогаш битно се нарушува здравјето на децата. Зошто го велам ова? Заради тоа што се нарушува сонот. Станува пократок.
И сите сме свесни дека во случај кога недоволно спиеме, тоа се одразува прво на психата, а после и на физичкото здравје. Стануваме агресивни, ненаспани, раздразливи и многу други работи, а од друга страна на организмот му треба соодветно време на одмор на сите органи. Се обидуваме и мислам дека е тоа грешка, да со медикаменти тоа го надополниме. Мелатонинот е, барем колку моите сознанија зборуваат, во слободна продажба. И тој треба да се купува под лекарски надзор. Контрола, да. И контрола. Друга му е намената, е начинот. Ние вештачки се обидуваме да го одржиме вниманието и... Погледнато од психолошки агол, како минувањето многу време пред компјутер или на мобилен телефон влијае врз детската психа, врз детското главче? Што се случува во главата на детето? И има ли некоја препорачана доза на минување пред тие онлайн уреди, компјутер, телефон, дневен максимум кој би можел да биде изложено детето на... Од моите сознание е дека научно е докажено дека 2 часа е максимумот да се проведе пред сите овие апарати. Од мобилен телефон до компјутер. И телевизор. И нормални телевизор. Ако тоа го значи... Знаете, во локдаунот дури не можевме на друг начин и да комуницираме. Останува комуникацијата само со овие средства кои се... кои го не врзуваат за стан. Замислите, дете кое не може да излезе од стан во кој што живе, а немаат двор, немаат куќа, значи, он се затвара во тие простори. Од таму се јавуваат и други фобии, кои понатека, ако вака продолжи, се надевам дека нема да продолжи, искрено се надевам дека школите ќе продолжат со нормално функционирање, да ќе се развиваат неверојатен број на ментални расстройства, особено кај децата. Тоа го покажуваат и најновите научни истражувања во моментот кои се обавуваат во светот, кои не се завршени од едноставна причина што пандемијата уште не е завршена. За разлика од минатата учебна година, кога само прво, второ и трето одделение одеа со физичко присуство, сега сите школи функционираат нормално. Од почетокот на учебната година, еве и тестирањата покажуваат дека нема голем број на заболени меѓу учениците, така што веројатно учебната година ќе се тече по нормален тек, ќе се одвива. Дали тоа се забележува по бројот на случаи кои се обраќаат кај вас годинава и лани? Дали сега е намален? Уште е рано да се направи некоја дистинција. Нормализација? Затоа што не е туку така. Менталното здравје не е како светло, упали запали, значи сепак си влече некои корани, памти организмот и не мора да значи дека сега сека пе и тргнувањето во школа е нова промена. Нов стрес. Нов стрес, затоа што тоа е па, да речеме, позитивен стрес, како што рече господинот Крста, и јас сум за децата да одат во училиште, затоа што е со физичко присуство, затоа што ја гледам нивната радост. Децата се радосни и покрај тоа што носат маски, меѓутоа едноставно тука еве се јавува нашата биологија. Ние сме суштества кои што сакаме да се социализираме. И децата сакаат, и ние, меѓутоа кај децата е поизразено затоа што тие го покажуваат тоа. Одам во школа и сега се радуваат, гледам за разлика од лани, каде што, од преклани, каде што не ќе додат во училиште. Меѓутоа, кога им се одзеде во наводници одењето во училиште, и сега пак им се дава можност да додат, забележуваат колку тоа комуницирањето недостасувало, физичкиот контакт, дружбата, седењето во клупа и така натаму. Така да, пардон, ова што се случува е нов стрес, поволен стрес, значи не мора некогаш да биде негативно случувањето за да се перцепира како стрес. Може да биде и позитивно за да се перцепира како стрес. Јас би се надоврзала само за овие медиуми, социјални мрежи, Facebook, TikTok, што се согласувам со господинот Крсте, премногу се поминува време од сите, и од младата популација, и од нас возрастните. Не знам како тоа може да се регулира кога сето тоа е онака на достап. Колку може родителот да биде постојано, да го држи детето под надзор и да му влее во глава дека 2 часа се доволни, кога таму има едно брдо на информации и забава,
и веќе децата дури и меѓу себе кога се дружат викаат еве види што има на TikTok, еве види што има не знам на некоја социјална мрежа, дали го гледаше тој филм, едноставно гледаме дека се создава сосема стварно нов поредок и во однос на социјалните мрежи. И без пандемијата тоа беше така. Децата седат надвор, сите на својот телефон во својот свет. И на некој начин тоа предизвикува еден вид на аутизам. Не зборам за оној класичниот аутизам. Меѓутоа детето е во свој свет. Детето е во еден имагинарен свет. Во свет на тоа што го гледа. Тука се намалува комуникацијата, способностите за комуникација. Вербална комуникација, потребата вербално да комуницира, а од друг аспект, како што рече господинот Крста, не само што влие на сонот, туку влие и на помнењето. Докажано е дека кога децата и ние учиме и веднаш после тоа не се одмараме, тоест не го избистриме мозокот да биде празен, туку веднаш го фатиме мобилниот и скроламе по социјалните мрежи, процентот на заборавање на наученото е многу поголем. Аби сега само да се дополнам, ние пред неколку години во образованието инсистиравме на физичката активност, зголемување на часовите по физичко воспитување од многу причини, првенствено здравствени. Знаеме за дебелината на децата и новата популација. Од друга страна, знаеме и за проблемите со кичмениот столб кај нашите деца. Што се случи со пандемијата? Ги затворивме децата. Играта ја буквално ја занемаривме. Остана играта на лаптоповите и компјутерите. Еден од битните фактори за нормален развој и развиток на децата е играта. Во старт требаше игра, треба. Ние сега сите можеме да се правиме паметни, меѓутоа и не знаеме колку би можело тоа да трае. И градинките, и училиштата, и буквално до факултетите би можело да бидат малку повеќе подотворени. Бројките го зборуваат тоа. Отприлика 10% на деца заразени со COVID е на возраст до негде 10-тина години. Тоа е релативно малку за разлика од онаа критична категорија од 45 до 50% кои се на возраст над 50 години. Значи, децата се и имуни и потешко се заразуваат со оваа болест. Може би ќе дојде до некако, може би, секогаш постои, може би, меѓутоа, наистина не би сакале, да дојде до некој пресврт, па да дојде до поголемо заразување кај децата, меѓутоа тука се протоколите, па со цел напор и на образованието, нормално на страниците и училиштата, здравствените работници, да не ги забораваме, да го приближиме детето на оно место кај што му е. Значи, физичка активност, игра, што помалку престој во затворен простор, особено во градот Скопје, и таа социјална комуникација. Не е телефонот правата комуникација. Зборот и гледањето и лицето е оно на вистина. Добро, рековте, ова бегањето од тој од реалниот живот и вртењето кон тој виртуален свет на социјалните мрежи, TikTok, YouTube и сите останати, е не само последица на пандемијата, туку е создавање на некој нов светски поредок, тренд во последниве години. Пандемијата само го засили и го забрза тоа. И бидејќи ние овде во Македонија нема да го најдеме одговорот на глобално ниво, тоа е глобален проблем, се соочува целиот свет, би ве прашал директно вас како психолози, како вие се справувате со тој проблем со вашите најблиски? Како вие на вашите деца им го ограничувате времето минато на социјалните мрежи? Како ги враќате во реалниот живот и ги стимулирате да поминат повеќе време со своите врсници надвор, односно да живеат овде и тука? Ја нема да импровизирам за тоа што децата мои се големи, наистина. Меѓутоа, ќе ги кажам препораките, ќе ги прочитам препораките со кои светот се занимава во овој, наистина, критичен момент. Така да, за деца до 6 години, родителите не треба да покажуваат паника пред ние. Паника, затоа што децата ги имитираат родителите. Кажувајте на децата дека се безбедни, дека се сигурни во рамки на семејството. Не ги информирате со застрашувачки содржини. Оно што го слушаме, гледаме како возрасни, зборувам за ова е препораки за деца до 6 годишна возраст.
Значи, да не ги бомбардираме со податоци од кој знае, лажни или не знам, засрашувачки. Не ги казнувајте. Оно што го рече пред малку колешката, ако се измокре или ако агресивно настапува, тоа е загриженост ја покажува на тој начин. Начин да. На тој начин ја покажува загриженост. Разговарајте со децата. Топло. Разговарајте на ниво да ве разберат. Едно е разговорот на тие на таа возраст до 6 години, друго е на адолесценти или 16-17 години. Јас тука би се извинила. И кажувајте само уште една, и кажувајте вистината. Вистината. Апсолутно. Состојбите се такви. Што е за поголемата возраст од 6 до веројатно? За поголемата возраст има разлики, меѓутоа пак продолжуваме од оние најобични значи препораки што се дека и тие деца се безбедни. Треба да им се обезбеди на тие деца кои веќе биле евентуално во градинка, продолжување во континуитетот на игри, задачи, боенки и сите тие, да се приближи градинката во домот. Понатаму имаме мора да се разговара за ковидот, меѓутоа на начин на кој децата би можеле да го сватат тоа. Дека ако се штитиме, ќе бидеме побезбедни, ако ги миеме рацете, побезбедни, меѓутоа не до степен на обсесивно-компулзивни реакции. Добро, прашањето беше како да се ограничи времето минато на социјалните мрежи, односно бегањето од реалниот живот во виртуелниот свет на социјалните мрежи. Како децата да живеат? Јас имам помало дете. Па еве да кажам. Значи, како да живеат тука и сега? Тоа бара голема пожртвуваност од страна на родителите. Е, сега тука одиме со друг проблем, колку родителите се способни, колку имаат време и сила тоа да го направат. Јас би рекла да ги запишат прво децата на, во зависност од возраста, еве да речеме училишно дете, па дури она веќе од градинка, последните години од градинка, да ги запишат на некои физички активности, спортови. Било кој спорт, дали е тоа пливање, дали е тоа танц, дали е тоа фудбал, кошарка, значи да има надвор од школото, да има плюс активност која што е празнење, физичка активност која што на почетокот ја спомнавме дека е пак некако маргинализирана во училиштата и во целокупниот систем на образование. Физичката активност, предметот физичко е некако, ете така, понекогаш и дури дополнување на другите часови. Родителот кога е присутен дома со детето, да, му треба одбор на денешниот современ човек кој што брза по подобро. За родителите е полесно да влезат самите во тој виртуелен свет, да, со социјалните мрежи да поминат, бидејќи така мозокот веројатно лажно повеќе се одмора. И нивниот мозок на родителот повеќе лажно се одмора и родителот бега од реалноста, од проблемите на работа, од проблемите дома, од екзистенцијалните проблеми, бега и гледа. Што и да е скрола, што сака, што е негов предмет на интерес, го гледа тоа на Facebook или на социјалните мрежи, а дали знаат дека всушност самите социјални мрежи се како кутија, како бокс, значи тоа што го гледаш, тоа ќе ти го дава повеќе. И те става во една кутија, каде што ти немаш визија надвор од тоа. Истото се случува и со децата. Од друга страна, родителот за да се одмори себе си и за да собере сила понатаму за тешкиот ден, може да го препушти детето да прави што сака, тоест детето мора да се занимава, детето има потреба за игра. И затоа што еве нашите игри од нашите времења како да изумираат, физичките игри, жмурка и така натаму, нека бие, што јас ги обожавам и гледам да ги вратам кај младата популација, се остава мобилниот на детето и детето се забавува со таа модерна играчка. Значи, како да не го поменуваат? Многу тешко. Затоа што пак ја речам на достапни се. Не може родител да му каже нема да имаш таблет, нема да имаш мобилен, кога сите деца имаат и дури во наставата велиме дека ќе биде дигитализирана, ќе биде со таблети и така натаму. Кога тогаш, веќе со тргнувањето во деветолетка, ќе добие детето мобилен, постојат начини да се контролира, нели, до 15 години апликации, што може да гледа, што не може да... Да се ограничува времето до 45 минути, до 1 час? Точно. Меѓутоа, што ќе прави детето тоа слободно време?
после еден, после два часа, во текот на 12 часа. Што ги советувате родителите кои кај вас се обраќаат со апел дека нивното дете има регрес во однос на оние хигиенски навики, например, тие од помалата возраст? Што ги учите тие родители или што пак ги учите оние адолесценти кои ви се обраќаат со чувство на анксиозност, на страф, на сигурност, бидејќи таа анксиозност па е карактеристична за адолесценската сега за сега популација, да. Не, и порано било така. Само е сега нагласено. Да, поизразена. Родителите кои што имаат помлада популација, повеќе време да посветуваат со своето дете колку што е возможно и тоа време да биде квалитетно време. Тоа значи да не биде детето одсатно и родителот да биде одсатен. Како што рече господинот Крсте, значи да има една здрава комуникација. Родителот со своето дете не може да зборува како што ние зборуваме, затоа што детето ништо нема да разбере пред училишното дете. Тогаш родителот треба да се спушти и да има контакт очи во очи со своето дете и да зборува на едноставен, конкретен јазик, без метафори, без символи, туку кратко, јасно и секогаш да се кажува вистината. Вистината секогаш кај помалите деца се кажува во блага форма. Како што рече колегата, кај повозрастните, кај адолесцентите, веќе тоа е процес на работа. Значи, родителот може да му биде и треба да му биде поддршка на своето дете. Значи, тоа е она базичната, афективната, социоемоционалната врска која што се гради кога е бебе и понатаму кога расте бебето, родител, новороденче. Е сега таа доаѓа во израз и станува тест во адолесценцијата. Дали е навистина здрава таа врска? Дали најголем бројот луѓето што се обраќаат кај вас како адолесценска криза поминуваат само со разговор или често употребуваат и медикаменти? Се додава лекарска терапија? Терапија од лекар? Јас како тоа што сум психолог, советник, психотерапевт, ние не препишуваме, значи тоа го прават психијатрите. Ако се обратат на психијатар, веројатноста да им биде препишана, да им биде препишан некој медикамент е голема во зависност од тоа што го гледа психијатарот. Меѓутоа, јас сум дури само за екстремни случаи да се препишува медикаментозна терапија. Затоа што таа ќе ги реши симптомите. Нема да го реши проблемот. Значи, паралелно потребни сме ние со психотерапевтите, советник, психотерапевт, психолозите, кои што ќе работиме на проблемот. Зошто тоа дете се плаши? Зошто тоа дете адолесцент? Зошто избегнува да комуницира? Дали освен овој страф кај адолесцентите и регрес кај помалите деца, се забележува како последица на пандемијата или на нешто друго и зголемена агресивност кај младата популација? Да, се гледа. И имитација на работи што ги гледаат преку овие средства за комуникација. Јас сега само да надополам колешката. Пред отприка два месеца, видов едно семејство во кое тројца беа, сопруг, мажот и сопругата и детенцо, отприка на две години, кое за среќа или несреќа го слушав како е зборлесто, детенцето зборлесто, така да родителите во еден момент позитивно го најдоа решението како да го утишаат детето. Го дадол овај мобилниот телефон за да можат они да разговараат. Не е само присуството, тоа е едниот пример. Не е само присуството на родителот во домот услов за подобро ментално здравје. Активното учество во животот на детето на сите возрасти. Зборувам. Значи, а што значи? А не да бидам присутен со детето, а да телефонот со мене го гледам што ми е неопходно. Зошто се јавува, да ме прашате, агресивност? Знаете, во овие моменти вие можете било каква информација да добиете за неколку секунди. Ако некоја желба да тргнеме од нас возрастните, бодиме во ресторан и понарачаме кафе, ако некоја желба доцни 10 минути, тоа е крај на светот. Ние веќе стануваме апсолутно нестрпливи, нетолерантни, некооперативни. Знаете, не можеме да прифатиме нешто што од една страна ни е све достапно, сите информации на светот ни се достапни, од друга страна
да добиеме некоја услуга која може да се чека со неколку минути. Фрустрациите што во тие моменти се доживуваат се неверојатни. Јас би сакал, ја користам оваа прилика, да кажам нешто како да се постапува со децата на кои им починал близок. Тоа е неверојатен стрес. Како за семејството? Особено за децата, ако тие деца биле поврзани. Дедо, баба, некој од најблиските. Тоа е еден процес, тоа што тоа предизвикува шок кај децата. И ако тој шок соодветно и стручно не се надмине, тогаш навистина во подоцнежниот период се рефлектира врз менталното здравје на децата, а особено ако целата таа работа не стручна. Одамна зборуваме за одговорно родителство. И тоа родителство навистина треба да соодветно го обликуваме, да знаеме како да се однесуваме со децата. Во Јапонија има официјална статистика која покажува зголемен број на самоубиства во текот на оваа пандемиска 2021 и претходната 2020. Кралскиот коледж за психијатрија во Британија исто така регистрира тројно зголемување на бројот на упати на деца, на малолетни лица на психијатриски и на психолошки советувања и третмани. Германија исто бележи зголемен број на деца кои се јавуваат прво на оној телефон за безгрижен телефон без грижи. Само Македонија нема официјална статистика. Имате ли вие некои ваши бројки? Може ли вие да посведочите како советувалишта психолошки дека во текот на пандемијата тројно неколкукратно или зголемен ли е бројот на луѓе што бараат спас? Зголемен е бројот и тоа како на луѓе, на адолесценти и на родителите, пак ја речам, за малите помалите деца, за раното детство да се консултираат што како понатаму. Пандемијата извади се некако на површина, се што тлеело, излегува и веќе како да не е предрасуда, што и не е предрасуда да се оди на психолог, советник, психотерапевт и да се побараат нашите услуги. Сакам да кажам дека кај мене, например, лично се јавуваат ретки се, кај мене е така случајот, ретки се со самоубиствени, суицидални, меѓутоа имаме со самоказнување. Тоа е режење по тело до правење, значи... Депресивни манифестации се... Точно. И тоа се карактеризира како депресија, како почетно депресивна манифестација. Родителот знае дека нешто не е во ред, меѓутоа не знае што да прави. Значи, навистина, родителите, пак ја речам, не се толку едуцирани, окей, затоа ние постоиме. И тогаш работиме со адолесцентот, зошто всушност самото себе си се казнува. Како... Мислите дека родителите не ви се обраќаат во доволна мерка, бидејќи обраќањето кај психолог или па кај психијатар е се уште табу во Македонија? Не знаат да ги препознаат симптомите. Не знаат да го... Они не го гледаат детето, не го знаат детето своја. Ако видат промена, нагла промена на однесување, тогаш навистина би требало да се посоветува. Некако како да чекаат. Кои се првите симптоми кои се највоочени, кои треба се забележат и кога треба се реагира? Веднаш кога ќе забележи дека нешто чудно се случува со детето, родителот треба да седне да позборува со детето. И за жал понекогаш тука завршува. Зборував, пробав се, не можам, ќе помине. Понекогаш не поминува. Дали е чудно однесување кога децата се нерасположени? Бидејќи во Европа се смета дека ако повеќе од еднаш неделно младите се нерасположени, тоа е веќе психолошка травма, односно одреден вид на психолошки товар за кој треба да се побара стручна помош. Јас би рекла апсолутно. Знаете што, ако детето се повлече, имате дете кое е најнормално говорливо и се, во еден момент се повлече. Зошто? Зошто? Да. Би требало да се праша зошто, што не, се случува? Ако децата во континуитет се раздразливи, недоспани, нерасположени, тоа ќе не е нешто чудно. Веројатно и заради тоа не ви се обраќаат. Горе, отприлика периодот на такво однесување, додека не се побара помош, е 6 месеци. Ако, и тоа е период медицинско, психолошко, психијатриски. Точно, според НКБДС. Нагло е зголемен бројот на посети, како на приватните клинички психолози, психијати, и тоа е нагло зголемен. Вие спомнате бројка, најновите истражувања што се во Кина, од SARS-1, што беше првиот, е дека е зголемен бројот на самоубиствата на 30%, тоа се сериозни истражувања. Нас ли се појавуваат првенствено анксиозноста,
После го имаме депресијата. И тоа рековте, досега зборувавте за условно кажано нормално функционално семејство. Каква е состојбата? Не можам ни да помислам во оние помалку функционални семејства што се со еден или не знам со проблематични корени. Уште полош. Уште полоше. Замислите дефицитно семејство, семејство со нарушени односи, семејство во кое нема мир. Можете замислите каква веројатно и бројот на разводи е зголемен. Апсолутно. Апсолутно. Тој тренд продолжува. Штете што ги немаме бројките, прашавте. Штете што не се водат подлабоки анализи. Меѓутоа, дел од луѓето и ние самите сме виновни. Одиме на психолог, тоа не се регистрира. Одиме на општ лекар, тоа не се регистрира негде. Наоѓаме начини заради тоа што сепак се уште е табу. Одењето на психолог и психијатар се уште табу кај нас, дефинитивно. Господине Сакуловски, господине Мањановски, ви благодарам многу за учеството во емисијата. За жал мора да завршувам, иако темата е интересна. Се надевам дека ќе успее човештвото да одговори на предизвикот што се вели психичка травма како последица на пандемијата врз човечкиот и особено врз детската психа. Почитувани гледачи, вам ви благодарам за вниманието со кое не следите. Останете тука, се враќаат Ненат и Ивана во студиото да го подготват рецептот на денот.